Со самото искачување на блиската ридинка на Ѕрновци во подножјето на планината Плачковица, пред посетителите се открива прекрасна убавина. Несекојдневна глетка која може да ја почувствува само влюбеник во природата, кој решил еден ден да го напушти градскиот асфалт и да замине на планинарска прошетка во предел кој мами со својата убавина. Патувањето со мотори беше необично доживување и за групата Кочанци, кои викендов тргнаа во несекојдневна авантура да го освојат Дивичи вир на Плачковица, при тоа да ги регистрираат природните реткости на овој дел од планината, која на места е сѐ уште недопрена природна убавина. Пред објективот на нашата камера се откри мала, но убаво уредена викенд населба со куќички како од бајките. Секоја од нив со својата убавина и порака. Овде во планината, далеку од бучавата и градскиот живот, престојот во неа е вистинско задоволство. Кањонот на Зрновска река мами со својата убавина. Големите столетни камења и водите од Зрновска река ја кажуваат историјата на овој крај, за војводите, за нивните чети, за изворите со питка вода, за пладнувањата под Дивичев вир, за непроспиените ноќи и борбите со турскиот аскер. И сето тоа низ прошетката по мостот над Зрновска река, кој е создаден со приказни и доживувања. Овој предел кај познатиот Дивичев вир, кај кого доаѓале излетници со години наназад, ќе ви ја раскаже приказната за змејот, за златото и за скриеното богатство на Александар Македонски. Низ голема возбуда ќе се присетите на кажувањата на старите за формирањето на 14-тата македонска младинска ударна бригада на врвот Лисец, за знамето на четата кое го сошиле и било извезено од рацете на зрновските моми, па сѐ до првите денови од слободата во Зрновци, која била пречекана со радост. Убавините на овој дел од Плачковица будат размислувања и доживувања, а патот пак е посебна приказна за патување која треба да се доживее. На враќање повторно глетка кон Зрновци и плодното Кочанско поле, кое и во овие јулски денови се распостлало како море од убавина. Таква е Плачковица во овој дел на Зрновци. Треба да се дојде, да се види и да се почувствува магијата на природата, која плени со својата убавина.